Новиот систем за наплата кај приватните превозници кој требаше да стартува од 1 септември се одложува за 1 јануари 2017 година. Ова беше одлучено на вчерашната седница на Советот на град Скопје. Приватните превозници побараа одложување на електронската наплата поради штетите во автобусите предизвикани од поплавата. Превозниците пријавиа штети во повеќе од 40 возила. Градот Скопје заедно со јавното сообраќајно претпријатие Скопје сме дека треба да им се излезе во пресрет на приватните превозници, се со цел да им се овозможи доволно време да ги санираат штетите и да се подготват за новиот систем на наплата. Од ЈСП Скопје велат дека во моментов нема да има никакви измени во системот на наплата, ниту во приватниот, ниту во јавниот превоз. До целосно воведување на електронскиот систем за наплата во возилата на ЈСП, како и досега, ќе можат да се купуваат хартиени билети за едно возење кај воза. О моментов не менува ништо, бидејќи ЈСП понатаму ќе продолжи со фактички со користењето на системот, бидејќи кај нас веќе имплементиран, истиот се користи од 1 јануар 2016 година. Така да во овој момент нема да има никакви измени, значи ќе се продолжи истиот начин како што во моментов функционира се до крајот на годинава. На вчерашната седница на Советот на Скопје исто така се усвои и одлука за учениците кои ќе се запишат во прва година во средните училишта. На учениците, како и во досегашната пракса, ќе им бидат издадени хартиени билети кои ќе важат најдоцна до 30 септември, а потоа ќе им бидат издадени персонализирани електронски билети.